Факултетот за информатика организира подготвителна настава по математика за учениците од средните училишта во Источна Македонија. Подготвителната настава ќе се одржува во просториите на Универзитетот Гоце Делчев, во градовите Штип, Кочани, Кавадарци, Струмица, Виница, Скопје и Радовиш, а ќе ја изведуваат професори и асистенти од Факултетот за информатика. Ќе се работи со групи со максимум до 10 ученици. Датумите на почнување на подготвителната настава се во првиот рок на 17 март, а пријавувањето за првиот рок е до 5 март. Во вториот рок на 28 април, пријавувањето е до 20 април. Пријавување на имејл fiskola@ugd.edu.mk или на телефон 032 550 121.